книги. На кривата на книгата седна. Но из цел свет по лето. Часом в кино, часом в Париж и пробувам вирус. Нова година в Лондон я дочекав. И со юнаци от стрипови я пречекав. Секој ден со книгата доларувам и со неја се забавувам. Тетрадка и книга не е исто. Во тетрадката се е чисто. А книгата шарени страни има и секој човек полки од неја прима. Во книгата скриено богатство има. Што го барав цела зима. Мистерии решавав тешки и на крај открив дека тоа биле ен голем смешки. Следните минути ги остапуваме на нашите млади поети од пето одделение. Мила Додевска, Андреј Тасковски и Анастасија Јозевска. Победа! Македонија. Биди горда Македонија, повед твоје име изгор. Во светото име Македонија. За името твоја Македонија, победно песно пејам. Рекато колено, победничко знаме развијам. На знамето ало, црвено, златен корен се звезда. Златни букви кидовски и зборови Македонија. Смрт не слобода за Македонија, символ од нашата историја. Да растереме темни облаци, да не умрет очни граници. Христијан Карпич. Христијан Карпич се бореше храна. Тој го спаси и бави од свет. Тој и другите борци го заслужија на единниот свет. Храбар, партизан наш, вечно ќе го славиме името твое. Никогаш нема да го заборавиме. За нас е жртвуваше твојата мама. За сите нас ти донесе радост. Слобода, како птица во лет, затоа ти подарувам најубав цвет. Песна за Кумана. Мојот град Куманово се вика. Знамето се вее, а Македонија пее. Убавините на Куманово тивко ме повикуваат, а јас тивко им одговарам се надевам ќе додам. Во срцата наши длабока љубов за Куманово вика. Празник беше реализиран елитарен литературен награден конкурс, на кој учествува голем број ученици. Ја покануваме нашата почитувана директорка Лидија Костич да ги врачи наградите на неспешните. Поведате. Така, пред да ги врачам наградите, сакам да ве поздравам, значи почитувани гости и драги ученици. Голема чест и задоволство за мене беше да ги следам вашите стихови, прекрасни стихови. Значи, пријатно сум изненадена од убавината на стиховите, кои најверојатно извираат од вашите чисти, детски и искрени срца. Многу се надевам дека ќе останете вака креативни и во наредниот период, и кога ќе пораснете, ќе пишувате и ќе творите. Беа креативни нашите ученици на ниво на сите генерации, денеска ќе ги пофалиме и ќе ги наградиме најдобрите од добрите. Значи најдобрите на ниво на шесто одделение твореа на тема во чест на нашето сакано училиште. Трето место освои ученичката Јована Николовска. Второ место Маја Владевска. И прво место Теодора Ѓурева. На ниво на 7-9 годишно. Темата беше Трковино, историјата твоја е гордост моја. Трето место освои ученичката Александра Ѓуревска. Второ место Викторија Тодоровска. Прво место Јелена Паунович. На
На ниво на 7-8 годишно темата беше «Само големите луѓе имаат големо срце». Трето наградена ученичка Анастасия Спировска. Повелишо. Второ наградена Виктория Стояновска. И прво наградена Милена Борисовска. Ова е на ниво на 8 отделение, творена на темата «Еден ден без него». Трето место Ивана Николовска. Второ место Исидора Дмитриевска. И прво место Стефана Витковска. Е, бака, учениците и доста на какво ти ги покажеш. Колегите ги покарувам во другата училница. Или ми имат още малко. Е, така. Ја можам малко да радам. Со среќа речија и пусме си го натаму. Приема. Кога сме кај подароците, за да не се заборави и тогаш кога на календарот ќе се издистаат многу страници. Ги покануваме нашите драги гости да примат скромен подарок во знак на сеќавање на денешниот митинг со надеж дека нашата соработка ќе во иднина ќе се проширува и прозлобочува. Покануваме биде представник од новото училиште Крстен Исидор. Следната година. А сега поминете на малко целот за уште подобро да се запознаете.